120 најмодерни полициски возила ќе бидат ставени во функција на полицијата, која со нив ќе биде далеку поефикасна, изјави министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, објаснувајќи ги перформансите на овие возила. Возила кои што навистина вака се доста моćни возила кои што во рамки на својата техничка опрема ги имаат сите современи технолошки карактеристики да одговорат на сите предизвици како и секоја една друга полиција во светот. Возила во рамки на кои што ги имаме оние најсовремени тетра системи со потребни информации за да полициските службеници на лице место ги извршат сите оние потребни проверки на евиденции, сите оние анализа на дата на податоци кои што ги имаме во рамки на Министерството, анализа на прекршочни евиденции и се останато кое што е потребно за да истите бидат ефикасни во рамки на своето работење. Возилата ќе бидат распределени во сите сектори во државата. Гледавме начално рамномерно да ги распределиме на цела територија на Македонија и секој сектор за внатрешни работи отприлика ќе добие по околу 10 возила. Секако секторот за внатрешни работи Скопје ќе добие поголем број на возила. За премиерот Христијан Мицковски, овој проект е многу важен, а владата и понатаму ќе продолжи да помага. И она кое што за мене е многу важно е што се подобрува мобилноста на припадниците на Министерството за внатрешни работи. Ние како влада ќе продолжиме и понатаму да ги поддржуваме оваков тип на проекти, затоа што цениме дека безбедноста и би рекол расчистувањето на криминалот и корупцијата во државата се наш врвен приоритет како влада, а Министерството за внатрешни работи е нераскинлива алка во тој еден процес.